Колку вработени во општина Кочани останале без работа поради коронавирусот, никој ниту кажува, ниту прави анализи. Како ова прашање да е енигма на која никој во државните институции не знае да одговори. На државно ниво, според податоци од Агенцијата за вработување, во периодот од 1 до 31 март биле одјавени 1900 лица. На нивната интернет страница пак стои дека во овој период со статус на невработени се стекнале близу 4400 лица. Поедини медиуми во државата кои истражуваат колку вработени останале без работа, односно биле отпуштени поради COVID-19, дошле до податок дека за еден месец без работа се останати повеќе од 20.000 граѓани. Меѓутоа, истовремено се пријавени 16.000 ново вработени лица, што значи дека нето разликата е далеку помала. Во Кочани останува да се нагаѓа за тоа каква е состојбата со отпуштени од работа. Повеќе помали фирми од пекарската дејност, занаетчиски дуќани, трговија, игри на среќа, угостителство, веќе цел месец не работат, а повеќето од вработените се на неплатен одмор или едноставно отпуштени од работа. И на поширок план состојбата со работниот кадар во оваа корона криза најкритична е кај микрокомпаниите, кои многу граѓани ги користат за самовработување. Дури 60% од анкетираните од овој тип на фирми рекле дека имаат драстично намален промет, 50% затвориле, а речиси 20% интервентно морале да земаат пари од нивните заштеди. И доколку кај нас се чека месечен извештај кај Државниот завод за статистика да објави колку лица во март останале без работа, во регионот државните институции на дневна основа информираат за овој проблем. Во дел од вестите во соседството овие податоци се дури и пред информациите за ново заболени или жртви од COVID-19.